Наскоро штипјани ќе добијат нови водомери. Досегашните ќе бидат заменети со нови на далечинско читање. Со 1 милион 560 илјади евра ќе бидат сменети некаде 12 илјади водомери, односно некаде 68 проценти сите водомери ќе бидат сменети во општина Штип, каде имаме од постоечките водомери кои што ги имаме, ќе добиеме водомери со далечинско читање. Која е придобивката од водомерите на далечинско читање? Значи, прво имаме зголемена точност на потрошувачката на вода. Второ, достапност за читање на водомерите 24 часа. Под три, ќе се избегнат манипулациите со кои обично се судриваме, значи демонтажа и монтажа на водомерите од самите странки. Планирајќи на овие трите придобивки, дека на директен или индиректен начин ќе ја намалиме загубата на вода во системот. Замената на еден стар водомер со нов чини околу 100 евра. Кој овие пари ќе ги плати? Граѓаните не мора ништо да плаќаат за замената на водомерите, треба само да дозволат пристап до водомерот, каде што и се сега наоѓа постоечкиот водомер и ќе биде сменет од наша страна, на наш трошок, водомерот ќе биде бесплатен, а водомерот кој што е кај самите граѓани, стариот водомер, ќе остане во нивна сопственост, бидејќи тој е во нивна сопственост. Инаку во Штип има 11 илјади водокорисници и 17 илјади водомери. За промена на истите потребни се неколку месеци. Очекувањата се дека целиот овој процес ќе заврши до крајот на оваа година.